Почитувани полуматуранти, јас сум Атанас Ивановски, магистар на психолошки науки и лиценциран психолог. Имам работено како асистент на Факултет за психологија и како психолог во средно училиште. Моментално работам како професор по психологија, психолог во основно училиште и психолог во приватна пракса. Средното образование го завршив во гимназијата „Добри Даскалов“ во Кавадарци. На почетокот, дозволете ми да ви го честитам вложениот труд врз основа на кој дојдовте до моментот во кој треба да ја донесете вашата одлука за тоа каде ќе го продолжите средното образование. Ќе ми биде драго доколку врз основа на личното искуство кое ќе го споделам со вас, ви помогнам во донесување на таквата одлука. Првите две години од моето средно образование се стекнав со солидни знаења од голем број научни области. Но во втората година требаше да изберам едно од понудените подрачја чии предмети ќе ги изучувам во трета и четврта година. Познавајќи се себе си и интересот за општествено-хуманистичките науки, го одбрав општествено-хуманистичкото подрачје насока Б. Верував дека знаењата добиени од изучување на предметите кои се нудат во тоа подрачје ќе ми дадат одговори на прашањата поврзани со психологијата на човекот и разбирање на човекот како филозофско и социјално битие. Воедно, верував дека таквите теоретски сознанија ќе ми бидат од корист и кога ќе дојде време за да запишам факултет. Така и беше. Добиените сознанија ми помогнаа во потемелно разбирање на комплексните психолошки теории кои го објаснуваат поведението на човекот, но и личноста на човекот. Исто така, таквите добиени сознанија ми помогнаа подобро да ги разберам науките како психологија, социологија, филозофија, етика и педагогија. Верувам дека општествено-хуманистичкото подрачје насока Б може да му помогне секому во поглед на осознавање на општествените и хуманистичките науки. Ви посакувам успех и среќа во годините кои што ви претстојат.